Добро. Браво че. Светот е книга. Оние кои не патуваат, читат само една страница од неа. Словенецот Оливер Тич решил да ја прочита и другата страна на оние кои патуваат и го осознаваат светот. Немирниот дух, темпераментот пропратен со желба за авантура наспроти монотонијата, произлезена од секој дневието кој му го приредил животот, го довело словенецот Оливер Тич да тргне на пат околу светот пешки. Као сви остали после школе, јас сам се запослио и тад сам имао идеју да направим неку кариеру у животу. Мислио сам дека дојдем до неке тачке да ќе да будем сретен и тоа е тоа. Имал се што треба за да живее во собственото мало во Словенија. Но истото станало претесно, па решил да тргне во потрага по среќа. Hello. Hi. Среќата, вели, не се купува со пари, треба да се заслужи. На тој пат, во Перу, се сретнува со Карлитос, кучето кое станува дел од неговото секојдневие. Заедно годинава, донеле одлука да го пропатуваат светот. Македонија на тој пат не е изоставен. Походи преведе нове, па се лаше, так да. Радио сам у трговини, после 6 година сам постал пословоѓа. Се било супер, волио сам посо. Плата е била ок, имао сам да изаѓем, имао сам за храну, за све. Али после тога е дошло неко време што нисам знао шта ќе со собом. Досаден ми е бил живот и размишлял сам, чекај, па ти кад будеш остарио, кад будеш имао 60 година, кад се огренем за назад со свој живот, шта си доживио? Ништа. Ишо сам на посао, увече сам ишо да се напијам со пријателима, сваки дан исти. Ево, поглед за добри 3900 метров. Живееме во свет кој изобилува со убавини, откриени и неоткриени. Убавини кои чекаат да бидат истражени и пронајдени, вели Оливер, и додава дека светот е ризница од култури за кои човекот никогаш не би помислил дека постојат. Култури полни со живот и среќа, која на мозокот му дава дополнителен кислород и го продолжува животот преку постојано отчупување на срцето, колку сме ги наредила 15 Так зепа Карлитос познава свој нови дом. Декица може своја, мислам да ја е тоа ушеќ. Накле, се па се во едно легла, па се во пазиќе да играте, ева, се по плану. Видел сам да ние се о материалним стварима. Неко воли да накупи добар ауто, неко воли да направи велику кучу, а мене е тоа најбитнее да пролазим свет, да имам кадо старим, да кад се огренем назад, да кажем био сам у Македонија, био сам, не знам, у Србија, био сам у Азија. Познал сам луѓе, културе. Вистинското патување не се состои во откривање нови пейзажи, туку откривање нови светогледи, рекол Марсел Пруст. Па така, Оливер Тич вели дека Македонија не е само откривање на нејзините пејзажи, туку токму откривање на она за што сме слушнале, но не го почувствувале и виделе, а тоа е допир со земјата. Тај немирен дух да идем напред у живот, ван, у свет, а одлучио сам да идем пешки око света, така да сад 6 април ове години сам пошо. И сад сам после 2000 км сам стигал до Скопје во Македонија, уште никад нисам бил во Скопје. Сад наредан план е да во наредни 4 години прођем 4 континенте, значи Европу, Азија, Австралија и Африку, и да прођем пешке 30.000 км и прођем околу 35. Со Карлитос всушност се пронашле за време на неговото пешачење во 2018 година, кога тргнал од Аргентина до Алјаска, поминувајќи 15 држави и нешто на 25.000 километри. Токму во Перу се пресретнале неговите очи со очите на Карлитос, кои го обикувале на помош на што Оливер не можел да остане имун на желбата за живот на малото кученце, кој испраќало сигнали за да му се продолжи животот. Пошло да, да. Добош веќе, напила си се. Карлитос и ми смо сад нераздвоени пар, а њу сам нашо кога сам пролазил пешке од Аргентине до Алјаски, кога сам пролазил кроз Перу, таму има пуно оставлених пса, а она била сасвим мала, уз ограду лежала. И онда врло е лоше изгледа, реко ништа, ајде ја да те одведем кој доктора, и водио сам кој доктора, и размишлям се шта, ако сад вратим назад на пут, вратно неќе ни да преживи. Добре, Карлитос, и онда сам ја повел со собом и тади увек са мном. Сад е веќе прошла, колко она, сигурно 10 држава, 2-3 континента, така да плани да буде со мном све до краја, док не обиѓемо свет. Не сум од богато семејство, работев напорно, па заштедив доволно за да можам скромно да го пропатувам светот.
ми е в садови, чисте во гостилници. Не се срамев од работата, вели Оливер. А и ми живемо на минимален баџет, 10 евра дневно, више мање спам у шатору, кувам си сам, не знам, доручак ми е неки космичи и можда добре калитос. И можда која нутела, увече скувам си каку супицу, макароне и тоа е тоа. Понекогаш се што треба да направиме е да се разбудиме и да решиме да ја смениме рутината на денот. Има и лоши денови на патот околу светот и тие денови, вели, ќе бидат во книгата на животот. Но ќе запише и дека никогаш ништо не го довело во ситуација да се откаже, бидејќи знаел дека среќата е под сонцето и светлината. Па нечу да кажем да е се супер, нисам ја она инфлуенсер што само ставля добре ствари. Ма дојду и лоши дани, але ја увек кажем, лош дан заврши, следеќи ќе бути нови. И онда ќе бит боли, не може да буде лош као што е био. Добро дојде нека слаби дан да сам вани у шатору, киша пада, све ми мокро, ali šta, probudim se ujutru, sunce posušim, idem napred. Tako da dođe neki slab dan, ali nikad nije bilo tako daleko da bi sad rekao, e, sad pakiram, idem kući. Ja uvek u šali kažem, bolje da sam u šatoru pa da pada kiša, nego da sam kući na poslu pa da je sunce. Nikoj ne može da go otkrije svetot za nekoj drug, ako toa sekoj za sebe ne si go vozmože. Секој од илјаниците градови ширум светот има своје посебно зајдисонце за кое вреди да се посети. Одаде идем према Грчкој, Солун, па после уз обалу до Истанбула, значи Турска, после идем преко Арменије, Грузија, Ирана, Пакистана, Индија, онда летим у Виетнам, пошто е граница измеѓу Индија и Виетнама задворена, Мијанмар, и онда идем пешки таму се доле, Виетнам, Лаос, Камбоджа, Тајланд, Малезија, Сингапур, онда летимо на следеќи континент у Мелбурн, у Австралија, идемо пешке преко Австралија, онда се селимо во Африку на југ, у Јужна Америка, у Кејптаун и онда преко 14 држава, само неки од нив да наброим, Намибија, Танзанија, Кенија, Етиопија, Судан, Египат и онда идемо у Лисбону на обалу, у Европу назад и онда имам још 2500 км назад до мог родног места Словенске Конице во Словенија. Без разлика како го гледате животот, се сведува на желбата да бидете среќни и исполнети. Свет не е толку опасен. Ја верувам да е стварно 99 луѓи на свету постао добри. Има слаби свугде, овде, Словенија, каде год може да се ми деси. Але верувам ако си ти неки позитивен и ако луѓе виде да немам ја неке лоши намери, неќе ни они да бидат лоши према мене. Ако имате добри мисли, тие ќе зрачат од вашето лице и секогаш ќе изгледате прекрасно. Будењето и сфаќањето дека сте се разбудиле здрави и живи е доволен поттик за понатамошни потраги по широкото поле, посејано со задоволствата на универзумот кои отвараат врати онаму каде што имало од зидови. Јас сум сваки ден сретен. Не знам, има неки лоши дани, али јас сум сретен ујутру кога се пробудим, видим, оке, ништо ме не боли, она е здрава, идемо, шетамо, упознаваме луѓе, увече кога легнем кажем добро, фала Богу. Она е добра, ние нас ауто ударио, имамо да поедемо неке макароне, шта год. И тоа е тоа што мене инспирише и знам да кад, ако будем умрао стар, не знам никад ќе да умрем, да кад се окренем, кад будем рекол, е Оливер, си живио, баш сам проживио све што сам зажелио, тоа што ми прошло. Човекот кој е душевно богат и во потполна осаменост, одлично се забавува со собствените мисли, рекол Артур Шопенхауер. Мисла која преовладува кај Оливер, зашто вели дека преку собствените мисли стигнува во најдалечните предели на светот, а таму, вели човекот, треба да свати дека никогаш не е доцна да се живее сонот. Мене е битно и да виду луѓи да никад не е касно да се живи своје снове. Јас сам почеа своје снове да живеам, не знам, 5 година назад. Нисам био више млад, био сам колку 35-36 година, што веќе треба да имам неку фамилија. А ние тренутно уживам на путу, ја и Карлито се живамо, добро нам е. Упознавам луѓе, ево овие тренутки како што се ова, овие ќе да се запамтим за увек. Одлучил да оди пешки само за тоа што така вели ќе се запознае со луѓето и нивните култури, со градовите. Така вели, најдобро може да се запознае светот, се друго би било вклопување во брзиот начин на живот каде никој нема време за ништо. Ако идеш мотором још брже, ако идеш аутом још брже и ти промашиш пуно ствари. А ја кога идем пешке, пуно ко се заустави, не знам, ако пита, ако ми треба помоќ, онда почнемо да причамо и луѓе се фасцинирани и нуде ми, не знам, храна, вода, спавање, како год, така да, да, план е едино, са континента на континент, валда, тоа ќе улетим авионом, да.
немаме право да уживаме во среќата ако не ја делиме со другите. Токму како ни во богатството, ако и за другите не го произведуваме, рекол ирскиот драматург Бернард Шо. Нешто што кај Оливер може да се види, а тоа е подеднаква среќа која ја дели со неговото куче Карлитос. Само луѓима треба да дамо шанса. Например, сви смо чули како у Колумбија има дроге, па има сигурно, има и лоши луѓе, али не значи да се сви лоши. Например, кога сам био у Хондура, седан дојде до мене, каже Оливер, знаш шта, мене е баш криво да луѓе из Европа и со другој дел света мисле да смо сви у Хондура су слаби. Каже, ние поштено, каже, ви на вестима само показуваат дроге, убијање, каже, нисмо сви такви. Каже, молим те, пренеси ту порику луѓима у кући, да ми смо ми опасни, нек дојду код нас на одмор да нас опозна. И тоа е тоа на ствар што очи да покажем луѓима и преко мог Фейсбука и где год ја ставлям или преко медија, нек иду из зоне комфорта, нек иду ван, нек прођу у свет да виду да нису луѓи слаби. Мирот и спокојството се единствените добра и неголемото достоинство на скромните и безимени луѓе, рекол Нобеловецот Иво Андрич и додаде дека многу мина го постигнуваат она што го сакале, а се губат себе си. Нешто што, впрочем, кај Оливер Тич се забележува, а тоа е скромноста и спознавањето на себе, но и светот. На тој пат по кој тргнал пешки со себе понел основни работи. Количка на три тркала, ранец, шатор, по некое парче облека. Во познатите цитати на Нобеловката Тони Морисон е и тој дека, ако постои книга која сакаш да ја прочиташ, а се уште не е напишана, тогаш мораш да ја напишеш. Оливер Тич токму на тој начин започнал да ја пишува собствената книга, кој вети дека ја сподели и со македонската јавност. Додека се пишува неговата книга, тој вели, ќе продолжи да трага по она што е бесценето и без што човекот не може да биде целосен. А тоа е среќата. Добро. Проќе.